Пренатрупеност, субстандардни услови за издржување казна, но и несоодветна здравствена заштита, незадоволна затворска полиција која нема ниту соодветна, ниту доволно опрема, а и тие се чувствуваат небезбедни бидејќи секојдневно трпат притисоци и закани, лично и насочени кон нивните семејства. Ова се само дел од слабостите кои ги детектира Хелсиншкиот комитет заедно со Македонското здружение на млади правници за состојбата во затворите и психијатриските болници во Македонија. Ваквите услови во установите се резултат на негрижата на државата, констатираат граѓанските организации. За да имате добри казнено-поправни установи, треба да постои политичка волја и да се вложуваат средства во казнено-поправните установи. Не може владата на Република Северна Македонија да се потпира само на помошта што ја добива од различни меѓународни организации или од активностите кои што ние граѓанските организации ги спроведуваме и да се каже дека да, се прават напори за да се обезбеди соодветен пристап кон осудениците. Тука е особено важно да се спомене дека државата треба сериозно да се го свати како препорака, односно да презема активни мерки, иако имаме во насока на преземање на веќе мерки во тој сегмент, треба да не бидат тука лица заборавени, треба да им се возможат услови соодветни за издржување на затворската казна. Во најголемиот затвор Идризово веќе е прогласена кризна состојба бидејќи нема доволен број полицајци за да ги чуваат затворениците. Внесувањето остри предмети, ладно оружје, дрога, алкохол, телефони, според директорот Зоран Јовановски ќе се регулира кога ќе ги добијат скенерите кои ги барале, а затворот прави редовни акции, вели тој. Во последно време немаме бегства од затворите. Кризната состојба е прогласена на територијата на управата поради тоа што имаме голем број на затворски полицајци кои се уште приправници. За лошите затворски услови и состојбите во специјалните здравствени установи постојано алармира и народниот правобранител, но констатирани беа и во извештајот на Европската комисија за минатата година.